Големата количина оружје е една од главните причини за оружени инциденти во земјите од Западен Балкан, вклучувајќи ја и Северна Македонија. Во периодот 2012-2016 година во земјава се регистрирани 1010 случаи на нелегална трговија со огнено оружје и муниција. За да се зајакне институционалниот капацитет за борба со нелегалната трговија со оружје во регионот на Западен Балкан, се создаде патоказот за одржливо решение за нелегалното поседување, злоупотреба и трговија со мало и лесно оружје и муниција во Западен Балкан. Како дел од овој патоказ, UNDP во соработка со Министерството за внатрешни работи во изминатите 2,5 години го спроведе проектот Подобрување на националните пракси за мало и лесно оружје и градење на отпорни заедници, имплементиран со поддршка на Сојузното министерство за надворешни работи на Сојузна република Германија. Главната цел на проектот е да овозможи полесно следење на легално и нелегално поседуваното оружје во државата преку побрзо и попрецизно собирање и анализа на податоци, со што ќе се застане на патот на нелегалната трговија и злоупотребата на малото и лесно оружје. Во рамки на проектот се спроведоа две главни активности: креирање нов полициски информацијски систем и надградба на софтверот на електронскиот регистар за оружје. Надградбата на регистарот за оружје овозможува следење на оружјето од моментот на влегувањето во државата на граничните премини, па се до крајниот корисник купувач. Патот на оружјето се следи низ 5 контролни точки: влез во државата, магацин, продавница, дозвола и продажба. Ова му овозможува на Министерството за внатрешни работи да има лесно достапни и целосни информации за секое парче оружје кое е легално влегло во државата. На тој начин полицијата ќе може полесно да му влезе во трага на нелегалното оружје. Регистарот за оружје ВРМС представува клучна алатка во работењето на секторот за оружје уште од 2006 година, кога е реализирана со поддршка на UNDP. Благодарение на надградбата на регистарот за оружје, правите лица кои продаваат оружје и муниција се поврзани во системот, што го подобрува следењето на текот на легалното оружје во државата. Со поддршка на UNDP и германската влада, не само што е овозможена надградбата на регистарот за оружје, туку и набавена е потребната опрема за техничко опремување и надградување на секторот за оружје. Регистарот за оружје WRMS ни овозможува целиот увоз на оружје и муниција, влезот на робота во магазин и секоја продажба на купувачите да ги внесуваме електронски во еден единствен систем. Со дигитализацијата се олеснува нашата работа кога станува збор за врските кон МОВАР и секторот за оружје, а ние како компании придонесуваме за подобро и посеопфатно следење на легалното оружје во Република Северна Македонија. Во рамки на проектот се создаде нов и модерен полициски информацијски систем за следење мало и лесно оружје, кој во исто време ќе опфати и други инциденти. Ова е особено важно со оглед на тоа што злоупотребата на мало и лесно оружје најчесто е поврзана со други форми криминал, како убиства, грабежи, семејно насилство, нелегална трговија со лица и така натаму. Во пракса, системот овозможува електронско следење на сите информации поврзани со еден случај, од внесувањето на правичните наоди и сознанија, па се до комплетирањето на сите активности поврзани со настанот. На тој начин, полициските службеници добиваат модерна алатка за брза и лесна оперативна следливост при управување со предмети, лабораториски анализи, истраги, апсења, потерници, кривични постапки и други оперативни записи. Придобивките за Министерството се долгорочни. Се воспоставува основа за развој на информацијски систем кој во иднина ќе може да се надградува со дополнителни модули, например за дрога, трговија со луѓе, домашно насилство и така натаму. Се обезбедува инпут за контакт точка за оружје. Се следи определбата на МВР за имплементација на ILP, полициско работење базирано на разузнавачки информации. Полицискиот информацијски систем отвара една нова перспектива во полициското работење. Истото е така пред се поради можноста за структуриран внес на податоци кои што ќе го олеснат процесот на изработка на аналитички продукти, безбедносни проценки и полициски извештаи, а истите ќе се стават во функција на следење на обемот, распространетоста и динамиката на криминалитетот, вклучително и на инцидентите предизвикани со оружје. Брзиот и лесен начин на внес на податоци ќе го овозможи избегнувањето на грешките, со што ќе се овозможи сигурен и ефикасен начин на документирање на настаните. Очекувањата од полицискиот информацијски систем
се дека ќе го подобри и ќе го направи полициското работење поефикасно и поефективно. Последиците од големите количини оружје во државата се далекусечни. Имплементирањето на систем за брзо и структурирано собирање, анализирање и споделување на информации за оружјето е од клучно значење за Министерството за внатрешни работи. Со активностите на проектот, подобрување на националните пракси за контрола на мало и лесно оружје и градење на отпорни заедници, се унапредува капацитетот и ефикасноста за борба против криминалот и се зголемува нивото на безбедност на граѓаните.